Глава 5. Островот станува стварност. Чувствувајќи дека Петер се враќа, не дојди ја повторно заживеа. Потребно е да користиме друго глаголско време и да кажеме беше заживеала, но заживеа е подобро. Така би кажал и самиот Петер. Кога тој не е тука, на островот обично е мирно. Самовилите се доспиваат дополнително уште еден час. Дивите зверови внимаваат на своите младенчиња. Индијанците јадат обилно 6 дена и 6 ноки, а кога ќе се сретнат со пиратите и изгубените момчиња, тие само се расправаат едни со други. Но, со доаѓањето на Петер, кој мрази зачмаеност, нештата повторно се раздвижуваат. Ако го ставите сега увото на земјата, ќе може да слушнете како целиот остров блика од живот. Оваа вечер, главните сили на островот беа распоредени на следниот начин. Изгубените момчиња го бараа Петер. Пиратите го бараа изгубените момчиња. Индијанците ги бараа пиратите. А дивите зверови ги бараа индијанците. Тие се вртеа во круг низ островот, но не се сретнаа зашто сите се движеа со иста брзина. Сите беа жедни за крв, освен момчињата, кои по правило сакаа крв да падне, но вечерва имаа за цел да го поздрават својот капетан. Бројот на момчињата на островот натаму се менуваше во зависност од тоа колку беа убиени. А кога се чинеше дека растат, што е против правилата, Петер ги прорачуваше. Но сега имаше 6 момчиња, бројки ги близнаците, како двајца. Да се претвараме дека лежиме тука меѓу шекерната трска и ги гледаме како се прикрадуваат наредени еден за друг. Секој со раката ставена врз својата кама. Петер не им дозволува воопшто да наликуваат на него, па така тие ги носеа кожите од мечките што ги имаа убиено и така облечени наликуваа на крзнени топки кои кога ќе паднат се тркалаат. Прв пред нас минува свирче. Тој во никој случај не е најмалку храбриот. Но од сите членови на таа јуначка дружина, тој имал најмалку среќа. Тој доживеал помалку авантури од сите други, затоа што важните настани секогаш се случувале кога него го немало. Се би било тивко и тој би ја искористил можноста да собере дрва за огрев. А кога ќе се вратал, другите веќе ја бришеле крвта што ја пролеале. Оваа лоша среќа направила тој да има израз на блага потиштеност на лицето. Но наместо да биде огорчен, тоа му го смекнало карактерот, па така тој бил можеби најскромниот од сите момчиња. Свирче, тоа кутро момче, вечерва го демне опасност. Внимавај вечерва да не ти се понуди авантура која што, доколку ја прифатиш, ќе те втурне по големи неволи. Свирче, самовилата звончица, која вечерва решила да прави пакости, бара средство за остварување на своите намери и смета дека од сите момчиња тебе најлесно може да те вовлече во тоа. Внимавај, надзвончица! Ех, да можеше да не слушне, но ние не сме вистински на островот и тој минува пред нас, грицкајки си ги ноктите. По него следи Перо, кој е секогаш весел и ведар, а по него малиот, кој од дрвата прави свирчиња и занесено танцува на собствениот ритам. Малиот е највообразениот од сите момчиња. Тој мисли дека се сеќава на времето пред да биде загубен, на манирите и обичаите од тоа време. Па затоа и носот му е така напрчен. Четвртиот е Кадравко. Тоа е момчето кој што секогаш запаѓа во неволи и честопати морал да се пријавува кога Петер ке речел «Нека се покаже тој што го сторил ова».
тој веќе по навика настапува без разлика дали го сторил тоа или не. Последни се близнаците, кои што не може да се опишат, затоа што, бидете сигурни, би го опишале погрешниот. Петар, всушност, никогаш не свати што се тоа близнаци, а неговата дружина не смееше да знае ништо што тој нејасно, и не знае. Така, тие двајца од секогаш се изразувале многу нејасно за себе си и правеле се што можат за да остават добар впечаток и како да сакале да се извинат на тој начин што биле постојано еден до друг. Момчињата исчезнуваат во мракот и по извесно време, но кратко време, бидејќи нештата се случувале многу брзо на островот, во трага им влегуваат пиратите. Можеме да ги наслушнаме уште пред да ги видиме. И секогаш ја пеат истата страшна песна. Внимавајте ваму, запрете, ние пиратите доаѓаме. Па дури и куршум да не погоди, бидете сигурни, ќе се видиме долу. Пострашна банда никогаш не стоела подредена, ниту пак под беселка. Таму, малку понапред, со својата глава поставена на земи, прислушува згодниот италијанец Чеко. Со голи раце и со монети од шпански долар, на ушите како украси. Тој го има своето име издлабено со крвави букви на грбот на гувернерот на затворот во Гао. Джиновскиот црнец зад него има многу имења, бидејќи решил да не го користи името со кое мајките се уште ги плашат своите деца на бреговите на Гуатхомо. Тука е бил Джукс, кој што нема педа на своето тело, што не му е истетовирана. Истиот оној Бил Джукс, кој доби 72 удари од флинт на бродот Морш, пред да ја предаде торбата со златници. Како и Куксон, за кого се вели дека му е брат на црниот Марфи. Но тоа никогаш не било доказано. Тука е и господинот Старки, поранешен портир во приватно училиште, кој ја зачувал својата префинатост во начинот на кој убива. Како и Скайлайт, Скайлайт на Морган и Ирецот Сми, кој заклал многумина без да има некој посебен повод и бил единствениот од екипажот на Кука, кој постојано се бунтува. Тука беа и Нудлер, чии раце беа свикнати да убиваат од задната страна, Роберт Мулинс и Алф Мейсон и многу други силеджии кои биле добро познати и сиеле страф во Карибскиот залив. Меѓу нив, најцрниот и најголемиот во тоа црно општество и обкружување е Джеймс Кука, или како што самиот сака да се нарекува и подпишува Джес. Кука, за кој се вели дека единствениот човек од кој се плашил и Лонг Джон Силвер, тој релаксирано лежи во количка, што ја влечат неговите луѓе. А наместо десна рака има железна кука со која повремено ги подбуцнува за да ја зголемат брзината. Овој ужасен човек се однесува со нив и им се обраќа како на кучиња, а и тие го слушаат како кучиња. Во живо изгледа како мртовец и има темно лице. А неговата коса е долга и кадрава и од далеку наликува на црни свеки. А тоа на неговото убаво лице му дава уникатно застрашувачки изглед. Неговите очи се незаборавно сиви и кријат длабока потиштеност, освен кога ја забодува својата кука. Тогаш во неговите очи се појавуваат две црвени точки, кои морничаво сјаат. На тие, кои начин во себе се уште носи нешто величествено, дури и кога ги распарува луѓето,
а ми и мат кажано и дека бил познат раскажувач на приказни. Најзлобен бил во моментот кога покажувал најголема учтивост, а тоа веројатно е највистинитиот гест и тест за начинот на кој бил одгледан. А неговата елоквенција, па дури и кога пцуе, не била ништо помалку од отменоста на неговото држање. Пошто може да се заклучи дека не е од истиот сој, како неговиот екипаж. Човек со непоколеблива храброст, кој единствено нешто од што се плашал, била собствената крв која била густа и со невообичаена боја. Во начинот на облекувањето, во одредена мера го имитирал рувото што било поврзано со името на Чарлс II, бидејќи некогаш одамна имал слушнато дека многу наликува на злобните стюарти. Во устата две пури, истовремено. Но, несомнено, најгрозен дел од него била неговата железна кука. А сега да убиеме еден пират, чисто за да покажеме како кука го прави тоа. Например, да го земеме Скайлайт. Како што минуваат, Скайлайт бил несмасен и се струполил врз него. Но при тоа му го изместил околу вратникот. Кука замавнал и се слушнал звук на распарување и крик. Потоа го отурнал телото со нозете и пиратите продолжиле понатам. Кука дури не ја извадил ниту пурата од устата. Таков е тој страшен човек против кој е настроен Петер Пан. Кој ќе победи на крајот? На трагата од пиратите, нечујно низ борбената патека се прикрадуваат индијанците, кои се невидливи за неискусното око, а секој од нив има отворено 4 очи. Тие со себе носат томаховки и ножеви, а нивните голи тела се прелеваат во боја и масло. Околу нив се нанижани скалпови од момчиња и од пирати, бидејќи тие се племето пиканини. И не треба да ги мешаме со добронамерните далавери или хурони. Како предходница со раци и нозе, цврсто на земја чекори силниот голем мал пантер, кој како доказ за својата храброст имаше толку многу скалпови што го попречуваат движењето. Но пашката на дружината, местото изложено на најголемата опасност, се наоѓа тигрицата Лили, гордо исправена принцеза сама по себе. Таа е најубавата од сите, темни дијани, божици на шумата и убавицата на племето пиканини. Заводлива, студена и со љубовен жар. Нема јунак кој не посакува тоа своје главо суштество да го земе за сопруга, но таа се брани од одењето пред олтар со секира. Погледнете само како чекорат врз паднатите гранчиња, без да направат никаков шум. Единствениот звук што може да се слушне е нивното тежното дишање. Факт е дека сите се малку дебели сега по јадењето, но со текот на времето ќе заслабнат. Сепак, во моментов тоа им представува најголема опасност. Индијанците заминуваат онака како што се појавија, како сенки. И наскоро нивното место ќе биде заземено од зверовите што доаѓаат во долга и шарена поворка. Лавови, тигри, мечки и безброј помали диви зверови, што бегаат од нив. Затоа што на тој убав остров сите зверови и сите човекојатци живееле сложно. Нивните јазици се исплазени, тие се гладни вечерва. Откако тие ќе минат, се појавува и последниот лик. Еден огромен крокодил. Ќе видиме кого бара. Како што крокодилот заминува, наскоро повторно се појавуваат момчињата. И поворката продолжува. Така во недоглед,
се додека некоја од групите не сопре или не го смени своето темпо на движење. А тогаш сите ќе се фатат еден со друг за брат. Сите внимаваат на што ќе најдат на патот пред нив, но никој не помислува дека опасноста може дебне од назад. Тоа кажува колку бил реален островот. Од тој непрекинат круг, прво излегуваат момчињата. Се фрлаат врз тревникот во близина на нивниот подземен дом. Би сакал Петер да се врати, рекоа сите нервозно, иако во височина уште повеќе во ширина, тие сите беа поголеми од нивниот капетан. Јас сум единствениот кој не се плаши од пиратите, рече малиот, со тон што не им се допаѓаше на сите. Но може би го вознемири некој звук од далечината, па набрзо додаде, но би сакал да се врати и да ни каже дали слушнал нешто ново за Пепелашка. Тие зборуваа за Пепелашка, а Свирче беше уверен дека неговата мајка сигурно била многу слична со неа. Само во отсутство на Петер можеа да зборуваат за мајки, тема што инаку е забраната од него, бидејќи ја смета за глупава. Се што паметам за мојата мајка, им рече Перо, е дека честопати му велеше на татко ми, ах, колку би сакала да имам своја собствена чековна книжка. Не знам што е тоа чековна книжка, но би сакал да ја дадам на мајка ми една. Додека зборува, слушнаа звук што доаѓаше од далеко. Доколку јас или ти бевме на нивно место, немаше ништо да слушнеме, бидејќи ние не сме диви суштества од шумата. Но тие слушнаа, а тоа што слушнаа беше една страшна песна. Јуху, јуху, пиратски живот, знаме со черепи и коски, весел час, ортома од коноп и само морското дно е крај. Одеднаш се појавија изгубените момчиња. Но каде се тие? Тие повеќе не се таму. Па и зајак не би избегал толку брзо. Ќе ви кажам каде се. Со исклучок на Перо, кој отишол во извидница, сите останати се во својот дом, под земи, удобно живјалиште кое што подосна ке можеме убаво да го разгледаме. Но како влегле таму? Никада не може да се види влез, туку има само една голема карпа која доколку се помести, ќе се види влезот на една пештера. Гледајте внимателно и можеби ќе забележите дека има неколку големи дрвја, а секое од нив има дупка во шупливото стебло, толку голема што може да собере едно момче во неа. Тоа се седумте влеза во подземниот дом кој Кука залудно ги барал сите овие месеци. Дали може би вечерва ќе ги најде? Како што пиратите напредуваа, острото око на Старки го забележа Перо како исчезнува во шумата и одеднаш неговиот пиштол испука. Но една железна канџа го имаше зграпчено за рамениците. Оставете ме, капетане! Извика тој во грч. Сега за прв пат го слушаме гласот на Кука, тоа беше мрачен глас. Прво, врати го пиштолот, заканувачки му рече. Видов едно од оние момчиња што ги мразите. Можев да го застрелам. И звукот ки ни ги донесеш индијанците на тигрицата Лили. Сакаш ли да ти летне главата? Да одам ли по него, капетане, праша бедникот Сми, и да го скокотнам со мојот Джони Вадичеп. Сми си имаше смислено убави имиња за се, а неговата кратка сабја си ја нарекуваше Джони Вадичеп, затоа што ја навртуваше кога ќе ја забодеше. Можеме да набројме уште многу убави карактеристики на Сми. Например, откако ќе убие некој, тој си ги бришеше очилата наместо своето оружје. Джони е многу тивок, го подсети тој Кука.
Не сега сми, одговори Кука. Тој е само еден, а јас сакам да им напакостам на сите седумина. Разделете се и барајте ги. Пиратите исчезнаа меѓу дрвјата и за миг нивниот капетан и Сми останаа сами. Кука тешко се издиша, но не знам која беше причината за тоа. Може би поради нежната убавина на ноките. Па доби желба да му се довери на верниот водач на неговата палуба и да му ја раскаже својата животна приказна. Зборуваше долго и искрено, но Сми, кој беше малку глупав, воопшто не свати зашто му зборува, но подоцна го наслушна зборот Петар. Најмногу од се, Кука зборуваше со страст. Сакам да го фатам нивниот капетан Петар Пан, бидејќи тој ми ја пресече раката. Замавна заканувачки со Куката. Толку долго чекав да се ракувам со него, со ова. Ке го распарчам. Но, рече Сми, честопати го имам слушнато како велиш дека таа кука вреди колку 20 раце. За чешлање на косата и за други домакински работи. Ех, му одговори капетанот, ако бев мајка, ке се молев моите деца да беа родени со ова, а не со тоа. И со гордост гледаше во својата железна рака и фрли презрив поглед врз другата рака. Потоа, повторно се наморти. Петер му ја фрли мојата рака на еден крокодил. Што случајно минуваше. Рече со трепелив глас. Честопати имам забележено дека имате некој чуден страф од крокодили, рече Сми. Не се плашам од крокодили, туку од тој еден крокодил, го поправи Кука. Го спушти тонот на гласот. Знаеш, Сми, толку многу ми се допадна мојата рака, што од тогаш постојано ме следи по вода и на копно. Оближувајќи се со надеж дека ќе ме добие назад. И цел. Тоа на некој начин представува комплимент, му рече Сми. Не ми требаат такви комплименти, гневно извика Кука. Сакам да го фатам Петер Пан, кој го настрави тој ѕвер на мене. Седна врз една голема печурка и гласот веќе почна да му трепери. Сми, му се обрати со зарипнат глас. Тој крокодил можеше да ме фати уште предходно, но за среќа има проголтено часовник што чука тика-так во неговиот стомак, така што пред да може да ми се приближи, јас го слушам чукањето и бегам. Се насмеа, но тоа беше празна смеа. Ке дојде ден кога часовникот ке престане да работи, и тогаш ке те фати, рече Сми. Кука си ги оближа сувите усни, да, тоа е стравот што ме прогонува, рече тој. Откако седна, чувствуваше некоја необична топлина. Сми, местото за седење е некако топло, рече тој. Наеднаш скокна. Отстрани го ова седиште, како да е огниште. Изгорев. Почнаа да испитуваат печурката со големина и цврстина предходно невидена на земјината топка. Се обидува да ја откорнат и наеднаш им остана во рацете, бидејќи немаше корен. А тоа што беше уште почудно, одеднаш започна да излегува чат. Пиратите се погледнаа еден со друг. Тоа е оджак, извикаа обајцата. Тие, навистина, го пронајдоа оджакот на домот, што се наогеше под земјата. Момчињата имаа навика да го затворат со печурка кога во близина имаше непријатели. Но од него не излегуваше само чат. Оттаму доаѓа и детски гласови, бидејќи момчињата се чувствуваа толку безбедно во своето скривалиште, што многу весело си разговараа.
пиратите на Лутено слушаа и потоа ја заменија печурката. Погледнаа наоколу и ги забележаа дупките во седумте дрвја. Дали слушна како велат дека Петер Пан не е дома? Прошепоти Сми, мавтајки со Џони Вадичеп. Кука кимна со главата. Долго стоеше така замислен и на крај кисела насмевка му го осветли лицето. Сми го чекаше токму тоа. Кажувај го планот, капетане, Луто извика. Да се вратиме на бродот, бавно му одговори Кука. Стегајки ги забите. И да испечеме една убава богата торта. И да ја зачиниме со зелен шеќер. Долу може да има само една соба, бидејќи има само еден оџак. Тие мали кртови се толку глупави, што не размислила дека не е потребна посебна врата за сите. Тоа покажува дека немаат мајка. Тортата ќе оставиме на брегот на лагуната на сирените. Овие момчиња постојано пливаат таму и си играат со сирените. Ќе ја пронајдат тортата и веднаш ќе ја изедат. А бидејќи немаат мајка, не знаат колку е опасно да се јаде толку богата торта додека е жешка. Тој прсна во смеа, но овој пат не беше празна смеа, туку искрена смеа. Да, на вистина ќе умрат. Сми го слушаше со восхит. Тоа е најитриот и најдобриот заговор што го имам слушнато, извика тој и во занесот тие танцуваа и пееја. Слушајте ваму, кога ќе дојдам јас? Страф ќе ги обземе, ни коска од вас нема да остане. Кука, кога ќе ве пресретне. Тие започнаа да пеат, но не ја довршија песната, кога друг звук ги прекина и ги замолкна. На почетокот звукот беше толку тивок, што и паѓањето на листовите можеа да го придушат. Но како што се доближуваше, така стануваше се погласен. Тик-так, тик-так. Кука стоеше на една нога и се тресеше. Тоа е крокодилот, извика и почна да бега, а по него и неговиот придружник. Тоа навистина беше крокодилот. Тој ги одмина индијанците кои сега беа во потрага по другите пирати, а крокодилот е во потрага по Кука. Момчињата повторно излегоа од својот дом. Но опасностите што ги носи ноките се уште не беа завршени, а тогаш Перо дотрча кај нив. Гонат од глутница на волци. Јазиците им беа исплазени, а нивното завивање беше застрашувачко. Спасете ме, спасете ме! Врескаше Перо, паѓајки на земја. Но што можеме да сториме? Што да сториме? За Петер беше голем комплимент тоа што во тој миг на опасност тие се сетија на него. Што би сторил Петер да е на наше место? Се запраша тие едногласно. Речи си во исто време извика. Петер би ги погледнал низ нозете. И тогаш рекоа. Ајде и ние да го направиме тоа што Петер би го направил. Тоа со сигурност е најуспешниот начин да им се противставиш на волците. И како еден, сите се наведна и ги гледаа низ нозете. Следниот момент е навистина долг, но на крај успеаја. Како што момчињата им се доближуваа со застрашувачки став, волците си ги свиткаа опашките и побегнаа. Тогаш Перо се крена од земи, а другите мислеа дека неговите вџашени очи сте уште гледаат волци. Но тоа што го гледаше, тој не беа волци. Видов толку прекрасно нешто, извика тој, а тие нетрпеливо се собраа околу него. Голема бела птица одлета наваму. За каква птица зборуваш? Не знам, одговори Клунчо со стравопочит, но изгледа толку уморно и додека лета таа постојано лелека,
Кутрата венди, кутрата венди. Се сеќавам, одеднаш рече малиот. Постојат птици кои се нарекуваат венди. Енеја, доаѓа, извика Кадравко, покажувајќи кон венди на небото. Сега венди беше над нив и тие можеа да ги слушнат незините тажни крикови. Но полесно до нив доаѓаше продорниот глас на ѕвончица. Љубоморната самовила веќе не се криеше зад маската на пријателството и стрелаше во своите жртви од сите страни. Зверски штипејки ја венди секој пат кога ќе се дадеше можност. Здраво, ѕвончица, ја поздравија збонетите момчиња. Ѕвончица им одговори. Петар сака да ја застрелате венди. По правило, тие никогаш не изразуваа сомнеш доколку се работи за наредба од Петар да направиме како што сака Петар, извикаа момчињата. Брзо, донесете стрела и лак. Сите, освен свирче, се спуштија ни своите дрва. Тој носеше со себе стрела и лак, а ѕвончица тоа го забележа и ги триеше своите рачиња. Побргу, свирче, побргу, извика таа. Петар ќе биде многу задоволен. Свирче беше возбуден и ја постави стрелата на лакот. Помести се, ѕвончица, извика тој и ја фрли стрелата. Венди се струполи на земи со стрелата забодена во незините гради.